беше тоа на 10 април 1930-та година, кога регрути од повардарието во касарната во Крговец откажале да положат војна заклетва на престолот наследникот на Србија, Александар Карагѓорѓевиќ, и биле репресирани од српските власти. На 10 април 1942 година во Битола загина Вангел Наумов Тодоровски Мајорот, припадник на Македонското национално ослободително и комунистичко движење и учесник во антифашистичката војна во Вардарскиот дел на Македонија. Поради комунистичката дејност, повеќе пати бил апсен и затворен од српската полиција. По бугарската фашистичка окупација на Македонија се илегализирал и работел во партиската техника на местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија во Битола. При обид од бугарските власти да го уапсат, го убил полицискиот началник Петар Стојчев, пошто, за да не падне жив во непријателски раце, се самоубил. Прогласен бил за народен херој на Југославија на 2 август 1952 година. На 10 април 1960 година е роден Силјан Аврамовски, министер за внатрешни работи на Македонија. Аврамовски бил на функцијата помошник началник на Втората управа за спротивставување на меѓународен и внатрешен тероризам во Службата за државна безбедност, а по оваа функција тој станал началник на Управата за контраразузнавање во ДБК, како и помошник директор за оперативни работи на Управата за безбедност и контраразузнавање. По повеќе годишна работа и напредување во ДБК и УБК, од 3 февруари 2003 година Аврамовски е вршил и функцијата директор на Управата за безбедност и контраразузнавање. Од 2 јуни 2004 до 17 декември 2004 година Аврамовски бил министер за внатрешни работи на Македонија. Беше тоа на 10 април 1964 година кога почина Лазар Личеновски, македонски сликар. Се смета за еден од темелувачите на ликовниот живот во Македонија. Тој е еден од најавтентичните сликари на македонскиот пејзаж, во кој внесува и фолклорни елементи. Сликаше и мртва природа, портрети и мозаици. Роден е во Галечник на 26 март 1901 година. На 10 април 2011 година во Охрид е пуштен во потреба реконструираниот аеродром Свети Апостол Павле.